Добро вечер. Не сум сигурен дека сме во средиштето на политичката криза, далеку сме од шписот, но во секој случај оваа недела со некакви драматични пораки. Ми се чини почнува со невообичаената политичка и дипломатска лексика која стига од Брисел. Европската унија е длабоко загрижена заради индикациите за широко расширеното незаконско прислушување на граѓаните. Ми се чини дека тоа е прва таква остра детекција на Европската унија и на ОПСЕ. Утре Заев, веројатно ќе треба сите панцири да облечеме со оглед на најавата дека конечно ќе се распрскат разновидни тешки политички бомби. Можно е кон крајов на неделава и почетокот на наредната да стигне дел од Европската тројка и се разбира еуфоријата кај Заев и моменталната заледаност кај Груевски можеби ќе добијат друг тек во меѓусебните контакти. Мои вечерашни гости се луѓе кои се представници на создавањето на првата самостојна македонска држава 1991 година, луѓе кои оставиле белег и во владите на Георгиевски, и во владите на Црвенковски, и во владите на Груевски. Би рекол дека се само привремено политички пензионери со оглед на фактот дека и како јавни личности, и како критичари или аналитичари, или луѓе кои се приврзани до својата политичка опција, ги следат случувањата и во ВМРО ДПМН и во СДСМ. Стојан Андов, еден од доајените на македонската политика, екс-спикер, лидер, човек кој веројатно го има целиот капацитет на смислата за компромис. Ѓулистана Марковска, екс-пратеник во првиот состав, и Маријан Ѓорчев, екс-портпредседател на ВМРО ДПМН и против кандидат на Никола Груевски во битката за лидерската позиција. Ѓулистана од позиција на својата ординација, кој би биле во ситуација, кој умник би го извадиле од Заев и од Груевски, за да можеме да видиме дали и преку тоа можеме да им ја мериме болката или решението? Па некои луѓе никогаш не им раснат умници, така да не знам дали имаат умници од аспект на старосна зрелост. Меѓутоа, бидејќи сум офталмолог, очигледно на многу луѓе би им ги извадила розовите очила, кои што даваат една прекрасна стварност, за да можеме реално да ја согледаме ситуацијата и да излеземе од неја, како офталмолог. Дали мислите дека лексиката која ја слушаме во приватните политички говори, во кои има доста пежоративна смисла, цигани, шиптари и така натаму, е својствена дури и за такви приватни разговори? Па тоа се карактери на луѓе и лексиката повеќе зборува за луѓето. Меѓутоа, за мене е побитен оној материјален дел кој што се одразува на сите нас. Инаку, знаете, се што зборува човек, зборува за неговиот карактер и за него. Друго е да пружате представа за себе пред граѓаните, а друго е какви сте вистински. Господин Ѓорчев, на Ѓулистана, кога се договарав, ми реков да почне да продава розови очила. Вие со какви очила ја гледате оваа внатре партиска битка во ВМРО ДПМН? Па во овој момент мојата диоптрија е 2,5 на едното око, 2 на другото, но мислам дека ја гледам сепак со еден реален поглед, дека ВМРО ДПМН повторно е соочено со еден голем предизвик, а тој предизвик е да се сочува она што представува партиско единство и еден доктринарен став кој што секогаш бил од 90-та година трајно втемелен во сите определби програмски од првото основачко собрание па преку сите конгреси, таа да биде партија која што ќе биде на браникот на Република Македонија и ценам дека во тој поглед натрешно партиското единство како ете човек кој што во овој момент не е многу ангажиран, но од аспект на што го гледам како граѓанин на Република Македонија, ценам дека во овој момент борбата за тоа партиско единство ќе биде многу важна и за другата политичка опција, и за СДСМ, затоа што само на таков начин, значи со едни цврсти, изградени партиски ставови, двете клучни партии и коалиции, ќе можат еден ден, како што впрочем седнавме и 2001 и како што седнувавме и 2000 години, како што седнувавме и 96-та, или 97 кога ги собраме подписите, да најдеме заедничко решение за еднината на Република Македонија. Господин Андов,
диоптријата, па и распонот на политичката детекција се движи нужен е компромис до тоа дека без разврска дефинитивна не би можело да дојде до прочистување на вкупната ситуација. Од прислушување до можноста како би можеле да излеземе од оваа политичка криза. Која е според вас средишната линија или која е правата диагноза? Па, мислам оти овој пат треба да има политичка разврска. Ако нема политичка разврска, ќе имаме компромис како оној на Филе, што го наметна. За една година и после еден поступниците да каже дека е тоа хигиенска хартија. Нема услови за компромис без разврска. Разврска треба да настане и за разврска се потребни одредени промени. А потоа можни се и компромиси по вообичаените прашања. Сега не се вообичаени прашања во спорт. Сега е, по моје мислење, основната линија на движењето на македонската држава и основата за нејзиниот опстанок. Иста дефиниција, мислам дека почнеме да користиме на стартот од воено-политичката криза 2001. На тоа ли ви наслутува целиот амбиент? Не би рекол, тогаш ние немавме, тогаш имавме спор околу формата на државата. Ние инсистиравме да биде унитарна држава, а имаше тенденции кои сакаа да ја федерализират и остана тој спор само. Сега е посериозна работата, по моје мислење. Сега е дали Македонија од состојбата во фирмите, во општините, во градовите, во институциите на ниво на република заличува на она што од неа се очекува, што правецот кој сме го долго усвоили, или има се една сосема деформисана слика и да ние едноставно, но да кажеме на светот оти нас не бива. Затоа вие ке што не наговарате и ние што сакаме да одиме, тоа не е така. Ако прифатиме теза дека се работи за аномија на системот, значи делегитимирана власт, премиер, судство, УБК и така натаму, тогаш што би било разрешницата на тоа? Поставување на нови институции или нивно регенерирање? Прашањето за сите. Погledajte. Па, по моје мислење, решението треба да почне од парламентот. Треба во парламентот да се соберат сили кои ќе го отворат процесот на реституција на институциите, на нивна обнова, на нивно доведување во нормална ситуација. А тоа значи не е возможно ако не биде разрешена оваа влада. Едноставно е неизводливо тоа да се постигне. Тоа се покажа на 1 март, она која беше 2013 година. Се покажа дека тоа не е можно, напротив, секој компромис е основа за пософистицирани газење на законите, концентрација на власта, наметливост на власта и така натаму. Ѓорчев, дали е возможно разрешницата да биде со разрешување на владата или тоа може само дополнително да ја комплицира состојбата со оглед на фактот дека без оглед на украдените гласови, сепак оваа власт има значаен фундус на гласачко тело за себе кој му дава легитимитет. Друго е прашањето на делегитимацијата низ овие процеси на прислушување. Значи, искуството име со кое што ги нарекуваме нашите грешки. Ние имаме еден процес многу тежок, во 2000 година поминато, сум бил свидетел на тој процес, кај што тогашниот премиер Георгиевски се обиде на средба со тогашната опозиција да се договориме како македонци,
во петочлен состав. Од наша страна беше Георгиевски, Димовска, јас, Војо Михајловски, Љубе Бошковски, од страната на СДСМ беа Црвенковски, Тито Петковски, Шекеринска, Ѓоко Спасов, Ѓорѓи Спасов, простете, и мислам и Бучковски. Седнавме и видовме дека ние како македонци не сме кадарни да се обединиме, да направиме национално единство по прашањето на појавата на добро обучените припадници на обучените луѓе во Кукс и Тропоја на косовските кобри, кои што беа фортифицирани во Танушевци, иако за тоа имавме информации. Што се случи подосна, после неколку месеци, отидовме во Охрид и многу убаво разговаравме со посредство на Леотари Пердију и ги постигнавме, историјата ќе каже, дали за добро или за лошо, придобивките од Охридскиот фреймворк агримент, така наречен, или рамковен договор, затоа што тоа беше, според мене, креација на господинот Пердију во најголем дел, а со подршка на Европската Унија. И тоа мене ми покажува дека тоа искуство треба да не научи еднаш и да веруваме дека Македонија има политички капацитет, како што има и правен капацитет. Затоа што ако Македонија нема политички капацитет, немаше да дојдеме до овој степен на 24 години независност. Андо вели дека имаме реално дерогација на институциите. Како тогаш би можел? Пазете, тие, господине Човновски, тие институции се формирани во еден долг процес на создавање на македонската држава, почнувајќи од референдумот за независност, нели? Па чекорејќи постепено, чекор по чекор до днешниот ден. Во тие институции членуваат луѓе кои што во соодветен временски период биле бирани од една коалиција. Дали тоа било 96 година, или било 2002 година, или било 2005 или 2010, тоа се луѓе кои што припаѓаат на македонското општество. Луѓе кои што имаат капацитети. Јас во тоа сум убеден, како затоа што мислам дека државата, македонската држава е оној фундаментален облик на кој што почива пирамидата на македонското општество. И доколку ние тргнеме со тезата дека македонските институции се дерогирани, тогаш ни се поставува еден хипотетички проблем. На кој начин ќе изградиме нови институции? Кои се тие луѓе и по кои критериуми? По кои стандарди ќе ги бираме тие луѓе на кои што ќе имаме доверба сите? Од тука изведувам консеквентен заклучок дека треба да се седне и на политичко ниво, настрана што процесот на правно разрешување на оно што представува во овој момент проблем, мора да тече паралелно со тоа, затоа што ние немаме други институции. Ние сме луѓе, јас сум 59 годишен човек, знам многу од тие луѓе кои што пред парламентарната демократија беа во комунистички систем припаѓаа, беа стручни соработници, работеа заедно, едните беа потоа се определија за една или друга партија, но партијата е интима на секој човек. Пред партијата човек треба да биде припадник на оно што представува македонската држава, македонски граѓани, да верува во македонските митови, легенди, традиција, да верува во своите предци, да верува во оно што представува фундаментална вредност дека ние македонците конечно после долги векови создадовме македонска држава и не можеме за Андо, можете ли да ги разумелите ваков тип на ВМРО која брани идеолошката матрица на старото ВМРО со актуелното ВМРО и дека сега треба да признаат грешки во кои треба одново да се реституираат некои институции? Ова што го Маријан зборува, сето тоа е напуштено и се менува од 2008 наом. И односот пред се на власта кон институциите. Од тогаш наваму е воведен еден систем на директиви. И кога викаме ние дека се дерогирани институциите, велиме дека вакви какви што се и како што се подредени на владата, тие не можат да функционират како што треба, кои вредности се. Ние сме се определиле за вредностите, дали нови вредности ќе воведуваме, се разбира. И нови вредности ќе воведуваме и нашите ќе ги браниме, а новите вредности што сакаме да ги воведиме, ние правиме договори речи секоја година, усвојуваме извештаи и задачи од Европската Унија, што да менјаме, која смисла да менјаваме. Како што гледаме нас од првиот извештај понаому, првиот извештај беше пристоен од Европската Унија. После сите извештаи веќе не укажуваа дека
се зема правец кој не може да носи добро и така да јас уопште не мислам оти ако се смени една влада дека ќе пропадне Македонија и македонскиот народ или идејата за Македонија и така натаму. Мислам оти прво мислам оти ВМРО не е партија која може само Никола Груевски да го изнедре. Може да изнедре и сосема други работи. Ќе се вратиме на таа тема. Ги ми стана. Која е, кажете, поелете? Сакам да видите, вербата во институциите е верба во државата. Во овој момент и вие и сите мои соговорници вечера рекоа дека има една голема дерогација на системот. Меѓутоа ќе се надополнам на она што зборуваше господинот Ѓорчев. Институциите во државата ја прават луѓе. И лично мене ми смета хегемонизацијата која што се прави кај сите. Ние немаме толку многу лоши суди, немаме толку лоши парламентарци, немаме толку лоши цел систем во државата. Меѓу нив има и луѓе кои што можеби биле повлечени и не примале комплетно директиви. Оти ако јас живеам во систем во кој што сметам дека кога ќе отидам на суд, однапред е донесена пресудата. Дека обвинителот однапред не ја почитува презумцијата на невиност, тогаш јас немам верба во државата и државата едноставно не постои. Она што во овој момент лично мене најмногу ме загрижува. Дали во државата постои обвинителство? Јас мислам дека треба да се охрабрат луѓето кои што работат таму, бидејќи ниту се реков сите лоши суди, ниту се сите лоши обвинители. Да се охрабрат, да почнат да си ја вршат работата за тоа за што се поставени. Да прашам искрено. Да. Кој ВМРО ви е поблиску? Почетното 91 со демократскиот и националниот капацитет на целата пратеничка група и на Љупчо Ѓоргиевски, или ова ВМРО на Никола Груевски, која очигледно умешно техноманеџерски владе најдолго и би била отприлике близко до она чуена изјава на господинот Наумов дека ВМРО 100 години ке владее. Па јас мислам дека моето отсуство од политиката доволно го зборува тоа. Една додавка околу искуството. Да. Значи, премногу е краток период, забораваме дека 2004 година и госпоѓа Марковска е свидетел на тоа и господинот Андов, ние ги напуштивме изборите заедно со Демократската партија. Излеговме во така наречениот процес да го градиме brain building, што се вели, нели, градење на улична демократија. И марширавме 4 години. Ете моја препорака до оние кои што сака да практикуваат улична демократија, независно од кој политички блок се. Тоа беа страшна загуба за Македонија. Не постоеше опозиција во парламентот. Тогаш се извршија сите приватизациони процеси во Република Македонија. Потоа и Либералната партија 96 година го напушти сојузничкиот блок на Сојузот за Македонија. Но што се случи? Мудриот Киро Глигоров со неговите препораки дека не е добро да се оди на еден вид дестабилизирање на Македонија во такви тешки услови. Знаете која битка беше тогаш околу референцата Фиром, поранешна Југославенска република Македонија, околу промена на знамето и дека ние треба тоа да го издржиме како опозиција и конечно да се вратиме низ парламентарната битка, да дојдеме до градење на еден нов, она што каже господин Таднов, вредносен систем во Република Македонија. Господин Црвенковски ни исто на разговори кога отидовме кај него како опозиција од улична демократија велеше: ваше е да си штрајкувате, мое е да издржам како премиер на Република Македонија. Но пак ќе дојдете во парламентот и заедно ќе го градиме системот. И така и се случи. Тоа значи дека Груевски го фотокопира Црвенковски? Не, кажувам, реков искуството е име со кое што ги нарекуваме нашите грешки. Меѓутоа тоа искуство во овој момент беше прогласено за палома хартија и апсолутно го оправдувам господинот Андов кога рече дека не можете дури со присуство на меѓународен фактор да кажете дека тоа што беше. Ние завршивме работа, вие се вративте во парламент. Која е храброста на една власт, која и да е, да носи промени на Уставот на Република Македонија без присуство на опозиција? Тоа е за мене невидена храброст. Заради тоа што секоја една опозиција е корективна власт. Вие можете да владеете и во тој период рековте се заврши приватизацијата. Како? Многу лошо. Многу лошо. Постоеше закон по кој што се Постоеше закон, меѓутоа во овој момент опозицијата не е од оправдани причини во собранието. Наместо власта да настојува да ја врати опозицијата, за да може да има разговор, таа претходната можност да се врати ја прогласи за палома хартија. Сега сите нејзини. За вас двајца, потоа ќе го вклучам Мандов кој има
собствена перцепција за случувањето. Што е тоа што во овој момент се случува во ВМРО ДПМН? Очигледно дека од агресивниот, воинствениот, динамичен Никола Груевски нема трага во овој момент. Неговиот лик е веќе значително променет. Во меѓувреме се појавуваат разни патриоти, те граѓански патриоти и те патриоти на Крикеновски кои ќе обноват, ќе го вратат старото ВМРО ДПМН. Што е тоа? Истата битка со различни актери? Се работи за следново. Секој критичен период во партијата, тоа се случувало 94-та со формирањето на МНДС, ВМРО МНДС на господин Томислав Стефковски, пред тоа 92-та, да не ги броиме. Значи сите критични периоди и судири, дали тоа било наметнато од надвор во партијата, или се случувале заради внатрешни доразбирања, особено, да речеме, јас сум бил носител на формирање на политичко крило. Препишувајќи го статутот од ЦДУ, германскиот статут, кај што постои политичко крило и на англиските конзервативци, и направивме политичко крило кое што вклучи многу членови на ВМРО ДПМН, но во рамките на партијата и во кој што се обидовме да актуализираме, но со преговори на актуелното тогашно раководство, кое што и сегашно раководство, во некој изменен состав, партиско раководство, тогаш беа во опозиција. И дојдовме до една ситуација да ние градевме еден систем на укажување кои се, да речеме, нашите забелешки на работењето на тогашната опозиција во ВМРО ДПМН. А сега, например, формирањето на фронтот на, или како се нарекува, слободумни патриоти, со личности кои што се исто така истакнати членови на ВМРО ДПМН, ако тргне по таа патека да негува диалог и разговор за суштинските премиси на програмските определувања на ВМРО ДПМН, да не разговарам, евроатлантските ориентации, Европската унија, сувереност, самостојност, независна македонска држава која што чекува патот на Европа и ред други работи, да не кажем сега други прашања кои што се во тие 32 поглавија НАК и комунитар на ЕУ. Значи, тие почитувани членови на ВМРО ДПМН кога тргнат по тој пат, сигурно како ние што најдовме модус за соработка, независно кој од која позиција, некој се како обичен граѓанин, некој како амбасадор, некој како министр или ред други, или стручњак во својата област, сепак најдовме модус да ние помогнеме во даден простор и време. Оти времето е само категорија што го мери просторот, да најдеме нешто добро за Македонија. Тоа во суштина е пак битка за Македонија. Писателот Ѓорчев не можам да го назборам, ама вас дали можете да изострите оваа диоптрија? Што се случува сега во овој момент? Нова внатрепартиска битка за преземање, за симнување од тронот на Груевски или за нова каптажа на енергија од некои нови луѓе? Па јас повеќе би отишла на трета варијанта, немој случајно некој од луѓето да се организираат па да го направат тоа што треба да го направат. Ако сум разбрана исправно. Бидејќи сегашниот состав на ВМРО ДПМН спрема својата партиска хиерархија и она што го рековте софистицираност на еден на наредбодавец и слушање на наредбите и една таква добра обученост на комитетите, јас мислам дека не трпи никакво спротивно влијание отколку што ќе му каже врвот. Така да ова е повеќе магла. Господин Андов, 25 години ги знаете и внатрешните и надворешните турбуленции и во сојузите и во ВМРО. На што ви личи во овој момент овие први знаци на можна внатрепартиска престројување, да речем, во ВМРО? Рано е да се каже, меѓутоа има некои позитивни елементи и нешто побудува надеж. Меѓутоа досега Маријан тоа го искусил на себе, со сабијата ја се сечеа. Така да ќе видиме дали имат сега сила така да направат да ги сосечат во почетокот или веќе малку им се иступи сабијата, па ќе почекат едноставно немоćни се да го сосечат тоа, па ќе едноставно ќе се помират со тоа, оти има и алтернативи внатре во ВМРО за сегашната власт. Инаку да ви кажам, треба да правиме разлика од тоа што било, да речеме, 94-та и сега. 94-та година Македонија беше само членка на Обединетите нации. Ништо немавме. Немавме договор со Европска унија, немавме договор за
партнерство, како се више тоа? Стабилизација и асоциација. Не, партнерство за мир. Партнерство за мир. Немавме никаква меѓународна врска и некои форми на наше признавање и некои показатели на вредностите по кои треба да се движиме. Ама ако беме само во Обединетите нации, оттаму се реагираше. Дали го памтите вие господин Сокалски? Да. Да. Знаете ли оти господин Сокалски во својот извештај до Обединетите нации рече дека председател што тој го избравме не избран. Дека не добил во првиот круг. Дека сигурно ќе добиеше ако одеше на втор, ама рече така. Така треба се свати меѓународниот фактор. Едноставно нас не ни гледа низ прсти. Тоа ние што сме овде спремни да гледаме низ прсти, ама сега не се Обединетите нации. Едни на други што си гледаме низ прсти, однадвор не се гледа така. Сега не се Обединетите нации само. Сега ние сме кандидати, земја кандидат. За Порнопол минавме две фази. Прво договор за трговија и соработки и трговија, па договор асоцијативен, па кандидатура добивме. Баравме да станеме кандидати, па добивме кандидатура. И сега не посматра. Тоа е Европската унија. Кај НАТО ние поднесовме кој знае колку акциони програми за подготовки да прилагодува и на НАТО стандардите. За сите овие работи со буџетски импликации. Имаше и буџетски импликации, ама и помош ни дава. Ние добивавме помош. А што би била детекцијата? Само тие се надеваа дека ние одиме во еден правец за кој ние се определивме. Наеднаш тие приметуваа веќе неколку години, повеќе години и ни обрнуваа внимание. Наеднаш они гледат дека овде се случува нешто сосема друго, со кое се доведува прашањето дали одиме по тој пат, по кој сме ги лажели дека одиме. Каде е нашата европска идеја? И едноставно се прашат дали треба од нас да дигнат рака. Не да се мешат. Тие полесно би дигнале рака од нас, па кршите глава кај сакате. Нели Волерс и ни порача? Ако сакате со Русија, ојте бре со Русија. Ако сакате со нас, со Западот, тоа ќе внимавате, че си обврските што има, ќе ги правите. И нема да не лажите едноставно. Добро, тоа е повеќе перцепција за политиката. Аз се прашувам за актуелниот миг на внатре партиските пројавувања. Од една страна една дефанзива на Никола Груевски, од друга страна морам да кажам еден фронт од граѓански иницијативи внатре. Те со професор Ачковска, па вама со Кекеновски, подеднаш се појавува сега Никола Димитров, чие е стебло доста вградено во ВМРО, но е исто така лукративно обезбедено од ВМРО и од оваа власт. И како вие тоа го гледате? Во кој правец тоа се движи сега? Вака, јас мислам Му се плете пајажина на Никола Груевски? Тече процес на консолидација на некој курс во ВМРО кон курсот кон Европа, оној што пред Груевски веќе беше изграден, во која учествуваше асоцијативниот договор е подпишан за време на ВМРО на Лјупчо Георгиевски, да се разбереме. Таму беше еден континуитет. Сега е прекинат континуитетот и се што се случува сега во ВМРО, мислам оти има своја смисла наоѓа во потребата да се врати на оној курс на кој одеше земјата пред 2008 година. 2008 е скршена работата. И сега, како ќе се одвива тој курс, тоа групирање и прегрупирање? Прво морам да ви кажам, без ангажирање на ВМРО нема решение. Да се разбереме. Но сега ВМРО, да не го гледаме дека се ангажира само преку Груевски. Дека ВМРО може, како една моćна партија и еден добар дел луѓе имат чувство дека се патриоти заради тоа се членови таму. Сега кога ќе видат оти се става рампа на натаможното патриотство, на ние фактички веќе не работиме за интересот на земјата. Се оддалечуваме од нас. Секој ден по некоја шлаканица ни ударат. Така ли? Сега тие веројатно ќе почнат да се преиспитуваат. За мене види што е најважно. Најважно е, сега, ово е точно, ние сме имали судии порано, од некои биле бирани ово, оно. Јас сакам да ви кажам, 95-та година бев председател на собрание при крајот, при првиот избор на првите судии, во подготовка.
се јави да се Комисија за избори и именување на собранието да ги гледа кандидатурите. Иако фактички предлагач по уставот е само Републичкиот судски совет. И јас му стегнав писмо на Наче Стојановски, председател на Комисија за избори и именување беше, да престанат со тоа, има устав и по уставот само Републичкиот судски совет. Инаку фати тоа друг правец. Секој комитет на Сојузот на СДС во општината расправаше кој да биде од нив судија. Добро. Сега да ви кажам зошто е тоа важно. Зошто е тоа важно? После судиите горе долу по практиката, по искуство се именува и се ослободи од тој упад на Социјалдемократскиот сојуз, на политиката и горе долу најголем дел судии се... Тој реизбор колективен му дава на Груевски алиби за сегашното партизирање на судството, така што тоа не е многу силна ваша аргументација. Но, се враќам на ВМРО. И сега Валко Васке ме провоцирам, господин Ѓорчев. Повелете. Пред две недели, мислам, овде во студиото беше во рамките на серијалот Лидерски разговори, Лјупчо Ѓорѓиевски прв. Да. Тогаш го прашав дали тој и Гошев чувствуваат вина што на политичката сцена се појавија Никола Груевски и Бранко Црвенковски. Погледнете го неговиот одговор на Лјупчо Ѓорѓиевски, потоа барам коментар од вас. Дали чувствувате вина што се определивте за поддршка на Никола Груевски од денешна перспектива на неговото владење, за кое тврдите во интервју, само да ве цитирам дословно, дефинитивно можеме да кажеме дека оваа власт има стил на авторитарно владење. Сега, сакам да ви кажем само дека тоа е можеби најголемата грешка што е направена во македонската демократија. Тогаш да се направеше власта меѓу ДПМН и СДСМ, јас сметам дека ние ќе имавме и подобри реформи, и подобро самостојување и се. Меѓутоа сега да се вратиме. Дали чувствувам одговорност? Знаете, тешко е да се одговори... Оди тогаш се уште имавте решителен збор. Да. Значи, сега прашање од кој аспект на одговорноста? Од кој сакате? Предпоставам од аспект на оние што гласаат луѓе, сум направил добар чин, затоа што сепак Груевски председател кој добива колку сега бројат? 8-9 циклуси на избори. И обедини партијата, што е многу важен фактор. Да, апсолутно, значи од тој аспект сум направил добро дело. Од аспект на оние што сега се сметаме како опозиционери, јас би се броил во нив, очигледно сум направил грешен чекор. Меѓутоа, она што јас би можел да го кажам. Јас сметам дека Никола Груевски беше прекрасен министер за финансии и до ден денеска, секогаш кога ме прашале, јас ја бранам тезата дека сметам дека Груевски беше најдобар министер за финансии што Македонија го имала во овие... Не, тоа не е спорно. Таа рана фаза со ДДВ-то и со берзата, тоа беа серија на реформи кои круцијални прашања, така. Сега. Исто сметам дека во првите 2 години, тоа беше од 2006 до 2008, не знам како сега, не ме фаќате за збор, меѓутоа првите 2 години до првите предвремени избори кои ги направи тој, исто така беше тоа еден добар период, каде што се правија реформи и економија. И мислам дека понатаму тој заскита кога влезе во таа фаза на тој патриотизам, прво со антиквизацијата, после со одбраната на името, со целата таа лепеза на прашања, и сметам дека тоа беше сфера која му беше непотребна. Тој немаше потреба од таа сфера. Тој доволно добро си ја тераше само економијата, нормално како премиер требал да води и политика, меѓутоа можеше тој национален акцент да биде многу помек, помирен, таков како што јас го знаев и како што целата македонска јавност го знаеше претходно во 4 години на владење. Ако бевте поупорни во тет-а-тет битката со Груевски, ако Ѓорѓиевски не застанеше подземно или надземно зад Груевски, можете ли да бидете лидер и да се промени сегашниот амбиент и курс на ВМРО? Има една мала фуснотичка која што се објаснува. Добро. Значи, јас неколку пати сум бил исто така провоциран да се произнесам по однос на ставот на Ѓорѓиевски. Многу е битно ова што го кажа за 91 година. Исто така мислам дека наспроти околностите кои што и неприфаќањето на тогашната, така да кажам,
медиумска сфера во Македонија, на личностите од ВМРО ДПМН, како еден доктор Александар Лепавца, како еден доктор Пандел Костурски, магистар Милан Ставрев, еден Васо Евтимов, заменик генерален на ОХИС, и етикета дека ВМРО ДПМН не може да учествува во власта затоа што нема кадри. Да, во тој контекст, а говорам за луѓе значи со навистина ерудиција и реноме во Република Македонија, чинам дека Македонија ќе одеше по друг пат, доколку ВМРО ДПМН беше од почеток вклучено со СКМ ПДП, се разбира и оние други структури како ПДП или оние кои што беа во тој момент за една наша Македонија која што ќе биде на овој пат кој што денеска годиме кон Европската унија. А околу ова фуснотата за Љупчо Ѓоргиевски, неколку пати сум рекол дека тој е крупна историска фигура, како што прочеме Киро Глигоров, како што прочеме господин Отандов, кои што учествувале во тие прапочетоци на македонската држава во новиот капиталистички производен однос. Но, за волја на вистината, Љупчо Ѓоргиевски го молеше Никола Груевски 3 недели да прифати да биде кандидат за председател. Значи го молел. Значи тоа треба да се каже дека тој се мислеше во тој момент, тој си беше насочен кон тоа да го воведе системот на реформи во делот на ДДВ-то во српската влада, беше советник тогаш на Джелич, министрот за финансии. Да. И јас знам дека во разговорите со Љупчо, затоа што бевме навистина блиски луѓе, многу години со голема почит еден кон друг, и ден денеска е тоа така, дека тој сметаше дека доколку Никола се нафати на таа работа, дека тоа ќе биде добра работа за ВМРО ДПМН и дека тој како млад човек со голема енергија, голема трудоинтензивност во неговиот ангажмент, дека може да допринесе добро за ВМРО ДПМН, да обедини поширок слој на граѓани од она што може Маријан Ѓорчев како еден конзервативен, тивок, повлечен човек кој што може тоа да го направи. Тоа е вистината за одговорот. Не знам дали само за Маријан Ѓорчев или заради тоа што во тој момент господинот Љупчо Ѓоргиевски оцени дека Никола Груевски е тој кој што може да обезбеди 500.000 гласови за ВМРО ДПМН. Па говорам за и тоа се покажа како точно. Апсолутно. Заради тоа што во тој период тоа го можеше млад човек кој што апсолутно немаше никаква политичка флека, кој што одлично владееше со финансите и кој што беше човек од збор. И така беше прифатен во партијата. Поштовани гледачи, следите топ тема, мои вечерашни гости Стојан Андов, Маријан Ѓорчев и Ѓулистана Марковска, луѓе кои се втемелени во одлуките за самостојна Македонија. Разговараме за состојбите на политичката криза и кризата, евентуалната криза внатре-партиска во ВМРО ДПМН, можниот лидерски хендикеп и особено следете го овој нов наплив на Facebook номинации пред се на Никола Димитров, екс-амбасадор, советник на Борис Трајковски и човек од ВМРО-ско семејство со доста критички обсервации. Веднаш по ЕПП-то ќе се обидеме да побараме директно Никола Димитров во ХАК. Режи, дали го добивме Никола Димитров во ХАК? Се уште не, благодарам. Никола Димитров, екс-амбасадор и екс-советник за национална безбедност, во жестока Facebook своевидна кампања и критика. Цитирам, ВМРО е преголем символ за Македонија за да си дозволиме да се претвори во срам за државата. Сите ние граѓаните на Република Македонија сме ВМРО во смисла на таа традиција. Dimitrov. Neem na de toon uw bericht op. Жални, уклучен е очигледно телефонската секретарка. Се разбира, не бевме најавени, но мислевме дека е достапен за комуникација. Да ја завршам неговата реченица. Значи, Димитров, како и Владимир Лазаревич и Перо Димшовски, сме извршувале високи државни функции благодарение на довербата на ВМРО ДПМН и затоа чувствуваат одговорност и нема да молчат во ова време невреме. Андов, дали разврската ќе почне со разврска на политичката криза или со разврска во ВМРО ДПМН? Мислам оти че почне првите потези ќе дојдат од ВМРО ДПМН. Првите промени, првата разврска од таму ќе дојде. Јас едноставно сум убеден, бидејќи знам многу луѓе од ВМРО, дека умират од срам од ова сега што го гледат и што се на таква функција, ваква или таква. Крајно им е неугодно. Тие луѓе, да кажеме, они има некоја
врска која ги држи оковани така и да не може да кркнат. Не знам што Маријан ќе мисли и ќе каже, меѓутоа тука постои некој систем на тајна контрола врз личностите на секој. Секој што... Мислите на овие партиски тројки и на тој систем на субординација? И тоа може би, ама на финансиските обврски што му се наметнати на пратениците, на функционерите и така натаму, што подпишувале документи дека ако не спроведат политиката на ВМРО, тоест таа што ќе му каже Груевски, тие треба да ќе им биде запленето тоа, ова, она и така натаму. Верувате ли во еуфоричноста на Заев, кој овие 6-7 бомби речи си секој ден само што не паднал Груевски и не паѓа Груевски. Еве сега вторник утре тоа бомбастично се најавува дефинитивно раскринкување на кликата на Груевски. Прво мислам е тоа добро што ги Заев објавува тие работи. Народот треба да разбере, да свати, да се информира. Тоа е една работа. Друга работа е што луѓето од ВМРО не име се едно кога ги слушат тие работи. Има многу луѓе кои едноставно душевно не може да се помират со она што го да кажеме кажува министерката за внатрешни. Лично се погодени, без оглед што тие ВМРО-ци, лично се погодени од таквиот однос и така натаму. Сега останува прашањето кога ќе дозрее во ВМРО свеста дека токму идеите на ВМРО за независна Македонија ќе бидат остварени кога фактички ќе се тргне оваа власт и после ќе се гради. И улогата на ВМРО, како што почна... Ама чекајте, сега дека тргнеме ВМРО за да дојде СДСМ на власт, со истото сценарија. Не би рекол дека ова, ако се свате само како престапање на двете партии, не е добро. Мора ВМРО да има субстанцијално учество во власта, барем во парламентот да се одигра улогата. А владата што би се составила, таа влада не би требало да биде ни на ВМРО, ни на СДС. А чија да биде? Па да се најдат луѓе кои ќе можат да водат, кои знаат каде треба да оди земјата, извесен период да се подготват избори. Имавме солуција. Така наречена полутехничка влада, преодна влада со Георгиевски, стариот мандатар, со мешан состав на партиципијство. Има сега модел на комплетно експертска влада со Никола Груевски на чело, нели? И има трета варијанта, комплетно преодна влада со поддршка во парламентот за решавање на круцијалните проблеми. Што според вас е решението? Мислам ти треба да биде една така наречена концентрациона влада, што ви преодна влада. Таа година до година и пол треба да ги оспособи институции да функционират во согласно со уставот и законите и интересот на граѓаните. Тоа е можно, најмногу е можно, ако таа влада не биде влада на едната или другата партија. Од едната, ако е ВМРО остане, ќе сака да си сочува тие состојби. Ако СДС преовладува и сам може да наметне сечење и подлабокопа и некои кои не се виновни и тие да го идат и да град. Ѓорче, мислите ли дека така едноставно Груевски би абдицирал, да речеме, од оваа очигледно мокра позиција која има, без оглед на гребатинките или дури и минимизирање на неговиот легитимитет со оглед на бомбите на Груевски, на Заев? Значи, јас лично сметам дека секоја позиција во секоја држава во современ облик, европска држава, ги поставува условите за демократија, а секоја опозиција ги брани принципите на демократијата. Тоа се некои основни, барем досега познати постулати кои што функционираат во европските држави. Независно дали се тоа англиски конзервативци или англиски овие лабористи, или се тоа француски конзервативци и други модерни партии, посебно ти национални партии, така и во Македонија. Значи во Македонија ВМРО ДПМН веќе консултативно голем број на ветерани, еве јас знам неколку луѓе кои што дошле кај мене во канцеларија во
расадникот кои што разговараат со мене доваѓаат од Пехчево ветерани, Столе Поповски, денеска беше Душко Аврамски, Делчицков од гостви луѓе од првиот извршен комитет, од првиот централен комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кои што се викани на консултации за нивно мислење. Што тие мислат за оваа ситуација која што навистина представува еден, би рекол, раритет во современата македонска историја. Изгледа дека ни се заеднички пријатели, бидејќи навечер и мене ми звонат истите. Па добро сега јас кажувам дека тие се луѓе со кои што работам 23-4 години и сите се загрижени. Сите имаат свој став. Еве да речеме јас го познам сегашниот генерален секретар на партија Емил Димитриев од неговите младешки години кога бев координатор во тој дел на Источна Македонија и го знам еден човек кој што мислам дека има капацитет да ги абсорбира сите различни размислувања и да ги преточи во еден акционен план како би одела ВМРО-ДПМНЕ во таа, да речеме, димензија на создавање амбиент. Морам да кажам, не може да има разрешница во Македонија ако се очекува некој да се повлече и потоа да настапи некоја, би рекол, вакуум шема во која што треба сега да се изнедрат некои личности кои што би ја воделе Македонија. Ѓурѓана, што мислите вие? Јас Прво, разврска во ВМРО или разврска на политичката криза или паралелно? Може би паралелно. Може би паралелно, од причина што јас не сум многу убедена дека дел од тие членови кои што вика и вас се јавили кај господинот Ѓорчев дека во моментов се моćни да ја обезбедат разврската внатре во ВМРО. Јас ќе кажам еден парадокс кој јас сум го почувствувала од луѓе од првиот состав, а бев член и во третиот состав на собранието. Првите луѓе кои што ги лепеа плакатите на ВМРО во времето кога беше страшно да кажеш дека си ВМРО-ДПМНЕ, заради тоа што првпат се воведуваше плурален амбиент од 90-та година зборувам и благодарение на демократскиот капацитет на господинот Гошев тоа беа најрегуларните избори во Република Македонија. Верувам ке се согласи господинот Стојан Андов. Кога ВМРО-ДПМНЕ имаше 39 пратеници, 37 кои што беа премногу и 2 независни, односно 3 подоцна, кои што беа премногу за опозиција, а премалку за влада. Така викаше господинот Фрчковски, апсолутно беше во право. Тоа беше состав кој што можеше да изнедри некакви промени од причина што беа независни луѓе и луѓе кои што ги водеше само идејата. Ако сега го погледнете составот на ВМРО-ДПМНЕ, колку тие луѓе се останати, веројатно верувам дали 5 до 10%. Тие луѓе беа гонети во времето на СДС, уште повеќе во времето на ДПМНЕ, како луѓе непријатели условно речено на државата. Тоа бе вистинските патриоти кои што без никаков материјален интерес, исклучиво водени од идејата за независна држава, од идејата на патриотизам, да влезат во ВМРО-ДПМНЕ и државата да ја направа државата. Во овој момент многу малку останаа од тие луѓе во сегашното ВМРО-ДПМНЕ. Или се депасивизира, или отидоа во партијата на Љубе Бошковски, која што гледаме дека е растурена, или дел отидоа во партијата на господинот Љупчо Георгиевски. Така да... Ама добро, ако, например, во еден период, кога дојде до фракционерската битка, до сецесијата од ВМРО, можевме Фрчковски да го обвиниме дека влегува со полиција, ве разнебитува. Сега, со оглед на тоа дека се омокте, кој од внатре почнува да го гризе црвот на сомнеш дали лидерството има легитимитет со оглед на оваа афера со прислушување и начинот на комуникација? Па еве ги видовме, мислам, вие ги спомнавме кои се тие личности кои што имаат доблест во себе да сметаат дека се тие повикани, пак ќе кажам во одреден временски период, да повикаат на некој на пристап кој што би значил сосема еден градење на нов вредносен систем, можеби нов статут или нова димензија на враќањето на старите принципи на можно фракционерство во ВМРО-ДПМНЕ, кој што секогаш било една загадка зошто се јавува и како се јавува, тоа е неразјасната загадка уште од дамнешното историското ВМРО. И во тој контекст тие личности сега бараат простор и за лична афирмација, но и за колективна афирмација. Само еден момент. Го побарав Мане Јаковлевски. За многумина, тоа е познато име, еден од стимулаторите и основачите на ВМРО-ДПМНЕ со Гојко, со Драган Богдановски и така натаму, да го поканам во студијаво. Ми испрати една љубезна порака, не ја читам цела. Вели, ви благодарам за поканата за телефонско вклучување во вашата емисија во врска со денешната актуелна тема, но да не се повторувам, неговите ставови се соопштени на Facebook комуникацијата и порталите и неговиот став е дециден и јасен дека застанува зад оваа гарнитура на ВМРО-ДПМНЕ. Она што помалку ми создава unreasonable некој е реакцијата на неговиот брат
Гојко Јаковлевски, кој на одреден начин станува опонент и на Мане и на Никола Груевски. Ако двајцата браќа се на диаметрално спротивставени ставови, нели? Основачи на ВМРО ДПМН. Што е тоа во генетиката на проклетството на делбите во ВМРО ДПМН, дури и во роднинскиот дел? Па тоа е македонскиот генетски код. Мислам тоа суштествува секогаш, значи се работи за една апсолутна превласт дека личната размисла е посилна од секоја друга. И тука не може да има договор, не може да има компромис, не може да има... Нели знаете, вие го наметна британците по цел свет сега, тоа и американците го практикуваат, Лондон е мислата, Америка е тупаницата, check and balance, значи балансирање и проверка, да видиме кај сме сега. Значи прво не проверуваат, потоа не балансираат и секогаш постои такво нешто. Во Македонија вие не може да го извршите тој систем на балансирање и секогаш компромисни решенија. Компромисот е нешто што мора да постои, дали меѓу браќа, дали меѓу членови на извршен комитет, дали меѓу централен комитет. И во Македонија кога го постигнеме тој компромис, дека размислата на господинот Чомовски е идентична на Маријан Ѓорчев и дека тука треба да ги бараме добрите страни од и секоја размисла, нели на пример сега се тврди од секој кој што се појавува во вашите емисии дека зборува вистината. Ама за жал вистината не се докажува. Таа само излеговна виделина со име и со чест после 5, 6, 7, 8 години. Сега не се... Да не го потребувам пежоративниот израз за... Почитувани гледачи, мои вечерашни гости Стојан Андов, Маријан Ѓорчев и Ѓористана Марковска, го завршуваме овој круг, што се случува и дали ќе се случува нешто во владеечката партија, без чие учество и без чија генетика политичка и владина не може да дојде и до разврска на политичката криза. Сакам да ви представам уште само две спротивставени крила внатре, кои инаку овде се судрија во дебатата. Тоа беа професорот Јова Кекеновски и Филип Петровски, кои и денеска за Телма имаат различно позицирање. Погледайте ги нивните становишта. Не е тоа нова струја, тоа се неколку поединци кои што сакаат да направат интервенција во историјата и да се представат како стари ВМРО-вци, што ме зачудува затоа што тие дечки треба да знаат дека има многу живи ВМРО-вци, моја генерација и постари кои што се сеќаваат какво беше ВМРО и кој кога станал член таму. Легитимитетот било кој член на партијата го добива од членството. Онака како што поаѓа, како што појде на работа, мислам дека е сериозно начнат легитимитетот на нашето раководство и оттаму доколку и мисла добро на партијата, сигурно дека треба да направат чекори кои што се во интерес на државата, а потоа и на партијата. Не го спориме правото на размислување, ние сме демократи по пределба, тие може слободно да си размислуваат, но не со интервенции кои што се патетични и смешни, затоа што луѓето знаат кои биле 90-та година во ВМРО, 2000-та, втората деценија, еве сега третата деценија. Они нека си прават некоја партија, не знам, десничарска или центристичка, па можда и левичарска, затоа што имаат вака блиски конекции со левите партии, со Бранко Црвенковски, со медиумите помогнати од Сорос. Не е баш така црно-бело како што сакаат да го представат. Ние мораме да ставиме крај на сето она што се случувало во партијата и оттаму како форум на слободоумни патриоти ние очекуваме во реализација на нашите заложби, бидејќи ние сме едни од основачите на ВМРО ДПМН за прочистување на партијата од сите оние кои што се огрешиле од законот и од уставот на Република Македонија, крај крајево оние кои што се огрешиле од моралот, од статутарните одредби, да си сносат одговорност, бидејќи партијата има долгогодишна историја, долгогодишна традиција, партијата не смее да биде заложник на некои личности од раководството на нашата партија. Целта на оваа иницијатива е да се ослаби ВМРО ДПМН, а во содејство со СДСМ и медиумите кои што ги контролира Сорос. Многу е просто. Сите тоа го гледаат. Форумот е на некој начин ние не да направиме како велат некој пуч, туку да ја спасиме партијата, бидејќи и на некој начин тоа е еден пред се морален и патриотски одговор на она што ни се случува во државата. Ние како основачи на ВМРО ДПМН сме загрижени до кое дереđe ни е доведена партијата пред се државата и оттаму моравме да најдеме форма за да не бидеме етикетирани дека ја растураме партијата, туку едноставно сите оние кои што исто размислуваат на едно исто место да ги искажат своите ставови.
Така. Само ја и Маријан Ѓорчев додека одеше изјавата на Филип Петровски и на Јове Кекеновски пишувавме нешто, а Ѓулистана коментираше. Што коментиравте? Бевте среќни или несреќни од појавувањето на двајцата? Нема причина за среќа и несреќа. Те искажуваат политички ставови, само е прашање на искреноста. Бидејќи господинот Кекеновски останува искрен по мене, барем истите ставови ги брани од 90-та до сега, се прашувам дали е тоа истиот Филип кој што ги организираше протестите за двојазично менување на евиденцијата на албански јазик, истиот Филип кој што пишуваше огромни колумни против сегашниот состав на ВМРО ДПМН и Филип кој што моментално е вработен како заменик директор, ми се чини, на лотарија. Има огромна дискрепанца во размислувањето и не знам дали е тоа можно кај еден млад човек кој што предпоставуваме во образован, читан, мислам дека и докторираш. Да не го бранам, бидејќи не е тука, доволно го нападнате. Маријан, да прочитам што запишате. Тешко се разбира. Тешко се разбира. Ти изгледа ли ова логична реакција? Има ли смисла да не се занимава ВМРО со реалниот процес, а тоа е во општеството има прислушување, има примитивизам, има политички речник кој не е својствен ни по приватна, ни по општествена функција како демократска натура. Од тоа дека ендеци, цигани, шиптари и така натаму. Видете, со ова што се отворува и процес на јавно презентирање на материјали кои што, да речеме, се во доменот на една многу осетлива категорија човечки права и граѓански слободи, со кои што Соединените американски држави успеа да го срушат режимот на Гадафи, на Башар ел-Асад, на Мубарак, па сега и во Украина. Значи, овој начин на изнесување во јавноста на нешто што представува приватна работа, независно во делот на што представува комуникацијата помеѓу две личности, и начинот на кој што се уште не е одговорено, тоа ќе го каже правната разврска на каков начин тоа ќе се дојде, во најмала рака повикува, значи, многу личности кои што сега се потикнати од тоа да реагираат на овој или на оној начин. Професорот Јове Кекеновски бил секојаш бунтовен човек. 96-та година, кога сработував за Демократската партија, јас не крием тука, јас бев еден од главните заговорници, Ристо Пенов го предложиме за градоначалник на Скопје. И бев во преговарачката група. Јове стана на тогашниот централен комитет и кажа дека суицидноста на пингвините немојте да премените тука во ВМРО ДПМН. И ме прозва сигурно за тоа, но тоа е неговиот стил. Тој секогаш реагира на начин кој што е енергичен, јасен, импулсивен. И тука овој начин, значи, во кој што сега се на некој начин поларизира македонското ткиво на за и против. Цело време употребувате терминологија која оди на така наречен натре македонски судар. Вие верувате и се плашите од тоа? Се плашам за тоа што бев убеден и убеден сум и сега дека ние кога дојдо меѓународните посредници во Охрид, многу убаво со посредниците Фрчковски и Поповски и сите тие кои што бевме таму од ВМРО ДПМН и СДСМ, заедно со господинот Алити и со господин, тогаш не беше Алити, беше господинот Имери и господата Тачи и Џафери, успеавме да најдеме некаков компромис. Многу брзо, за месец дена. Пред тоа имавме 8 месеци да го решиме проблемот како македонци. Токму затоа се плашам дека македонците еднаш мора да сватат, македонците како граѓани на Република Македонија, вклучувајќи сите етнички заедници, вклучувајќи сите групи на луѓе кои што живеат по разна етничка и верска определба. Значи ние тука мора да сватиме дека прво мора во вакви ситуации кај што се поларизира македонскиот човек, еден е на една страна, друг е на друга страна. Ние мора да им дадеме подкрепа на двете страни, за да тие изнедат натре, да се изнедри нова енергија која што ќе ги натера да седнат и да изнајдат заедничко решение. Не вакуум, не превласнената страна. Мора низ преговори да се дочека правната разврска и да се направи еден заеднички привод кој што ќе овозможи, пак ќе кажам, квалитетни луѓе предложени од двете страни, за кои што вие, посебно медиумската фела, ќе дадете соодветна квалификација и ќе ги поддржите во делот на афирмација на македонскиот квалитет. Мислите квалификација да ги зацементираме? Не, да им дадете афирмација која што ќе оди во европска димензија. И во европска димензија. Да ми сугерирате да ги зацементираме доле во саркофаг. Господин Андов, повторно ли со меѓународната заедница
Дали е синдромот на својден патернализам потребата од патернализам кај македонците во решавањето на своите радикални, кардинални, приоритетни политички и државотворни процеси? Ние правиме држава и сакаме таа да биде вечна и вековита и да се зацврсти и да биде рамноправен член на современата цивилизација и меѓународната заедница. Значи, во наши услови ги правиме. Инаку ова не е само наша слабост, ова колебање, овие меѓународни помошти, така на секогаш ги имало. Вие знаете, оти 2 пати крал му праќаа на грците. И на бугарите 2 пати кнез им пратија. Не, добро, тоа е далеко. Погледайте, Меркел и Оланд отидоа со Путин, посредуваа со Порошенко да се среди со Украина. За Украина, да. Не е проблемот на меѓународната заедница. Проблемот е дали ни треба сега да решиме судир кој има на одреден начин внатреинституционална проблематика. Па јас мислам оти е исцрпена можноста за ова што го Маријан вели. Тоа го пробавме. Во март 13 година го пробавме. Исцрпена е таа можност да седнат сега како 2001. Вие седнат еден месец и се договоривте. Меѓутоа овде минаа години и велат дека тоа што се договориле не вреди ништо, дека тоа е хартија. Како вика бугарите, мираха години. Да, мираха години. Па да, така да тоа не е исто. Кај нас е сосема друга состојбата сега и мислам оти не е реално да се очекува. Сега ќе седнат тимови од едната и другата страна. Едниот ќе зборува за прислушкувањето и криминалот, другиот ќе зборува за институциите и правно разрешување, а институциите му се под контрола и знае како ќе ги разреши тогаш, он убаво. Како Сулейман Бошковски. Да, така и тоа беше институционално решение едно кое го преживеав. Така да мислам, тоа не е возможно. Така да мислам, оти не е возможно. Значи дека се толку поларизирани што мора во средината да дојде трет некој фактор. медиатор. Кој? По моје мислење треба да дојде еден така угледен од Европската Унија, може и неколку да бидат, ама едниот да се знае дека не е ни на едната ни на друга страна, ама не е он е чесен човек и знае да каже и така натаму. Има такви, да, има такви и одма до него треба да биде еден од Соединетите Американски држави, заради тоа што ние нашите разрешувања вака со посредство, со помош од меѓународната заедница, треба да ги правиме врз основа на столбовите кои сме ги изградиле досега во нашите меѓународни односи. Ние имаме пат цел минато за со Европска Унија, значи договор за кооперација и трговија, договор за асоциација и асоциација и имаме одлука за кандидатски статус. Дали вие се согласувате со меѓународно медиаторство? Да, поведете. Ако може да. Со овие, со НАТО имаме исто така, минато пат кој сме го минале досега доста јасно и имаме договор за стратешко партнерство со САД. Тоа се правните основи кои од една страна тие се должни да ни помогнат ако ние у неволја западниме, а од друга страна и ако они осетат оти ние премногу сме отишле негде да ни кажат и тогаш... Чекате, дали вие верувате дека верува Груевски во разврска во која меѓународните посредници би можеле да помогнат? Ама видите, ако... Или ќе се доведеме во ситуација и едниот и другиот да бидат на одреден начин жртви за да дојде до една друга политичка трансформација на овие можни позитивни процеси. И Заев и Груевски. Па видите сега, Заев тера една работа која се покажува дека е нужна да се заврши, оти многу мрачно, многу голем мрак беше паднат врз настаните во Македонија и разоткривањето на тие работи се потребни и то се корисна работа, едно освестување. А сега кај Груевски, ја не знам како Груевски таа меѓународна соработка и таа помош
подршка, помош што би дошла за посредување, треба да биде покана од владата или од председателот. Добро вели, дојдете 1, 11, 111. За сега ништо. Тоа е позиција на МОК. Не, за сега ништо не рекол. Уште не. Ваква е... Не. Да, поверете, Ѓорче. Значи, Да. вака сега ќе тргнеме од еден историски континуитет. Од Да не се враќаме од 903-та. не, основачкото собрание на АСН. Добро. 44 година, 2 август. Американска и британска воена мисија. Тоа ретко кој го има. Ние го имавме на АСН. Почнете од тројката Геншер, Демикел и Смок. Преговорите со доктор Васил Топурковски, доваѓањето тука со Киро Глигоров, председателот. Почнете понатаму со Бадентер и Херцог. Единствена ревизија на уставот кој што го направи во позитивна смисла. Продолжете со Леотари и Пердју. Значи Македонија во услови кога не може сама да најде компромис или она што се века балансирање на ставовите, градење на заеднички став, ќе мора да поверуваме, иако покажа, да рече меѓународната заедница колку го почитува меѓународниот суд на правдата и одлуката во Хаг. Покажа таа, но во секој случај довербата на граѓанството во Македонија во ваков случај кога се разнебитува македонското политичко ткиво, а политиката е пред се мисловна активност која што генерира креација. Значи, ако во тој потек македонското граѓанство е тука многу битно, дека повеќе можеби ќе им верува на тие меѓународни европарламентарци и правни експерти кои можеби ќе изнајдат еден, како што да речеме, пак ќе кажем во блиската минато, најдоа решение за Република Македонија во делот на завршувањето на воена криза, можеби и во овој временски простор, присуството на тие личности ќе донесат на... Мислам дека премногу зла крв се пушти и дека веќе е време на вистина да се реагира. Ова што го прочитавте на почетокот укажува на тоа дека меѓународната заедница само во овој момент ги гледа работите. Меѓутоа, директно никогаш нема да ни се меша ако некој тука не ја покани. Мислам дека во овој момент тоа треба да го направи председателот на државата. Од причина што сепак тоа е една институција која што е во доменот на надворешната политика број 1, гледа дека има политичка криза и дека не може да се одглушува од политичката криза. Во момент кој што оди на многу лошо, кој што не оди на тоа да ги комплетно дерогира, да ни го дерогира и системот, и институциите и се. Иако Јас сум сомничив со оглед на неговиот 7 годишен мандат. Ама со оглед на неговите уставни овластувања. 2001 година тоа го направи председател Трајковски. Така. Мислам оти 80% од ВМРО беа против таа работа. 90%. И повеќе. Може. Љупче Георгиевски се откажа дури од него. Да, и он изрази извинување зошто него го предложи. Точно. Овој имаше храброст. Сега е прашање... Љупче имаше и причина за тоа. Добро. Тоа е друга работа. Тоа да не само кажувам како беше. Сега, дали Ѓорѓи Иванов е вистински председател? Прво, треба да се види дали он има видување на кризата каква е, а тоа сите тие работи, колку он цени некои работи што се случуваат во Македонија, каде водат и така натаму ќе се покажат по неговата спремност да покане или да одбие да покане меѓународно посредување овде. И сега е концентрацијата на него. Тој треба да видиме, бидејќи е една страна Груевски во целиот овој судир, тоа треба да оде на договарање со Заев, па заедно они да се сложат и за лица и овој. Да, прашам завршница сме на емисијата. Ѓорчев од вас. Утре Заев не знам што ќе отвори. Една бомба, Хирошима, било што. Што очекувате и што би можела да биде разврската? Вклучувајќи и прашање во кое во еуфоријата што може да го зафати СДСМ да се појават сили на своевидно осветништво и кон ВМРО, и кон ова раководство и така натаму. Пак ќе кажам, тоа што се случуваше на просторите на бивша Југославија, земете Хрватска и Србија. Што се случи во Лика, во Госпич, во Горски Котор, во славонските полиња. Еве сега изјава на Хрватска, ние нема да го попречуваме патот на Србија кон Европската унија. На крајот на краиштата, што и да се случи, повторно ќе мора да седниме, тие личности кои што ќе бидат одбрани да седнат и да најдат решение за Република Македонија. Нема друг начин.
Марковска? Апсолутно не оправдувам уличната демократија и сепак сметам дека Македонија после 20 и колку години демократија има можност да тоа го реши со меѓународно посредништво, без да се пушта зла крв, без да се оди на улица, без да се сотруваме меѓу себе и од едната и од другата страна. Дека тоа е апсолутно штетно за сите нас граѓаните на Република Македонија. Ајде мудриот Андов да го чуем. Па мислам ти е предалеку отидено и треба гестови. Треба потези да се направат. Да речеме, по моje мисли, добро е ВМРО партнерската група да предложи закон за ништавност на сите обврски на пратениците, финансиски обврски на пратениците, условени со нивното понашање, нивното однесување, нивното гласање и така натаму. Со тоа би се ослободи пратениците да гласат, бидејќи за разрешување на владата е необходно собранието да стане, а не на улица, собранието да се случи и за тоа се потребни барем половината од пратениците на ВМРО. Сега гледам се распаѓа периферно, се распаѓа изгледа коалицијата. Таму гледам дом на Лилјана Поповска е со еден чекор веќе надвор од таа коалиција, види она предлага нешто што нече ни да замислат Груевски, Јанкуловска и другите така. Не знам како ќе биде држањето на Павле. Слично се поставува прашањето како ќе биде држањето на овие малите национални партии кои Особено е важно како ќе биде на ромите и легитимитетот на Амди Бајрам со оглед на начинот на кој... И тоа е важно. Да. И тоа е важно. Ја мислам ότι Амди Бајрам ќе биде изложен на многу тешки притисци од ромите сега. Неверојатно тешки притисци. И на голем срам. Прагматичниот Ѓорчев, која би биле сега лидер на ВМРО ДПМН, што би направиле? Што би ме советувале на Груевски? Па јас би го повторил на што го кажав. Значи, на Македонија не и се потребни инциденти, не и се потребни практикување на она што кажав улична демократија, потребен е национален консензус за едно многу битно прашање. Кога велите не и се потребни, стравувате од инциденти? Па видете, ако вие продолжите со такво темпо, на кој што одредени граѓани на Македонија го прифаќаат како лексика, дека тоа е оно што кажавте пежоративно вистината. Другата група се организира исто така по еден друг основ. Политичката групација, тоа се коалициони партнери со сите недоразбирања меѓу себе. Го слушав јас и Павле Трајанов како лидер на Демократски сојуз, ја слушав и Лиљана Поповска, предлозите. Од друга страна го гледам таму луѓето кои се коалициони партнери на СДСМ. Едноставно прагматиката, а прагмата во Македонија често е практикувана, правени се концентрациона влада, сум учествувал во концентрациона влада. Мора, значи во овој момент да се дадат опции, простор и СДСМ и нивната коалиција да се повлече од тој начин на презентирање на она што сака да го постигнат. И пак ќе кажам, само диалогот, само компромисот и барање заеднички решенија на принципите на она што представува устав, закон и македонската позиција согласно нашето. Повторно велам дека господин Андов вели дека треба да има разрешница. Тоа значи мора да има да се знае кој прислушкувал, зошто тоа се прави. Тоа е паралелно, тоа не се паралелно треба да. Поштовани гледачи, мои вечерашни гости беа господин Стојан Андов, Маријан Ѓорчев, господин Маријан Ѓорчев и господјата Ѓулистана Марковска. Ви благодарам уште еднаш. Пријатна вечер, утре сте со Снежана Лупевска.